Кандидатката за градоначалничка Теодора Димитровска, заедно со кандидатите за советници од движењето „Одлучно за промени“, предлагаат изградба на скејт парк во близина на спортската сала. Проектот веќе го изработил членот на ЛДП Ненад Бојковски. Нагласуваат дека во градот недостига место во кое младите ќе можат да се релаксираат и дружат. На младите навистина им е потребно еден адреналински парк, едно место каде што ќе можат да се опуштат. Овој парк е планиран повеќе наменски, најпрво што ќе биде скејт парк, неговата внатрешна структура, односно она како ќе биде дизајниран, тоа ќе се остави на младите со својата креативност слободно да го исцртаат, а од друга страна паркот може да биде користен и од повозрасни луѓе со цел за прошетка, да ги пушта децата тука да може да се релаксираат и така да мислам дека овој проект е исклучително важен за младите и е неопходно потребно прв од сите проекти да биде спроведен. Знаеме дека после ситуацијата со корона сите млади останаа дома, не излегуваа, нема места каде што ќе може да поминуваат своето слободно време, така да мислам дека скејт паркот, кој што локацијата е зад нас, ќе биде едно многу добро место, едно многу ново место, затоа што ние како најголема општина немаме сѐ уште скејт парк, а бараме да бидеме урбана општина, сакаме да бидеме модерна општина и сакаме да бидеме европска општина. Ако сакаме да бидеме европска општина, мора да имаме работи каде што младите ќе се чувствуваат европски и ќе имаат места каде што ќе можат своето слободно време или каде што ќе можат своите хобиња да ги користат. Од ЛДП и ДОМ најавуваат дека нивната програма опфаќа многу проекти кои се наменети за младите.